Makedonija palja interese ti za NATO i za EU. Od koga? Palja veke podolgo vreme, može bi posle Bukureš ili ne, važno, ne istram ti raboti da možem da definiram tačno i precizno, razbiljate. Da li znate kako močajir izgleda, prašanje to, vemolom, vemolom, vemolom. Da li znate kako močajir izgleda, prašanje to, molom, da prekinem. Posle vijeke zborujete, sajte me se ja da završam. Znači, vidite, Evropa je, znači ti se vikat evroatlantske integracije i NATO se do slučajite do de facto ono što se sluči krizata u Ukrajina i rušenjeto na legitimna vlada, NATO imaše svoje logike, razbirate. Međutom, posle Ukrajina, NATO je de facto agresor, razbirate. Unijata treba da ostane naš trajan interes. Меѓутоа Унијата не ги решава проблемите. Убаво спомнавте, во Бугарија одете, прашатите низ Бугарија, тие многу инфраструктурни проблеми се решени, се гзидаат, нели така се прават патишта едно, друго, трето. Меѓутоа, луѓето живеат посиромашно. И кај нас има една ситуација која велат, дајте луѓе побрзо во ЕУ, бидејќи младите ни отидоа. Во моментот кога ќе влеземе во НАТО, во ЕУ, пардон, тој екзодус ќе биде триплициран, бидејќи луѓето сега за да одат во Македонија земаат пасоши туги, што е понизително, понижувачко, разбирате, меѓутоа луѓето во борба за екзистенција и тоа го прават. А утре ќе станеме членка на Унијата, кој ќе имаме, разбирате, сите право да одиме на еден или друг начин да работаме во Европа, тоа ќе биде масовен екзодус. Така да сите тоа разни шеми кои се вртат во јавноста, кои создават погрешни печатоци и она што го зборувавте, влезот во НАТО, Македонија нема никаква опасност од надвор. Значи, таа една исто што флоскула се пласира дека ќе зголеми безбедноста, апсолутно измислена. На Македонија не и прети никаква опасност од надвор, туку само од внатре. Не, не, стоп, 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 кратко прашање. Прашање, имаш ли бе ти човече, имаш ли бе ти човече лекарско уверење? Не ми треба, Боже, тебе ти треба. Тука завршува се. Имаш и ти лекарско уверење? Ме, не ми треба, Боже, тебе ти треба. Тука се завршува. Добро, кажете, не ме прекина. Не, мислам, ова е малце, окей, аргументиве, меѓутоа, малце се контрадикторни со тоа што го слушавме пред година дена. Кого? Па, еве, тие кругови, нели... Дали верувате дека постоеше таква работа као мега заговор зад... Дали тиранската платформа беше реална нешто? Таа се спроведува, таа се спроведува. Значи се спроведува, така. И беше значи тиранска затоа што од надвор била... Знаете што каже Еди Рама рече дека тоа е нивна заслуга за кондадите тајтенска програма. А пред две минути кажавте дека Македонија нема опасност од надвор. Нема од надвор, да. Еди Рама откале. Не, што прашувам, дали има лекарско верење, не верувате? Ај вака, без тори на заговор, без разлика дали била... Тиранската платформа заговор или не, Албанија е членка на НАТО. НАТО не не брани... Да судиш за било што се случувало пред 91-а, после 91-а, и што год да се случувало. Се према прво да го абсорбираш амбиентот во што се тоа не е точно. Дечко, ја те прашав, приложи лекарско уверение па разговори. Значи, второ, значи, за да разговара за една материја која што треба да биде јавност, мора да имаш де факто и де јуре, така ли? За да имаш де факто и де јуре, мора да имаш и подкрепа која ти ја дава силата. Сила нема, човече, НАТО рече, кратко и јасно, сакате да имате држава или не ихите да имате држава? Да, никој не го рекол. Да завршам. Се друго е спин, се друго е пиар, се друго е нешто за што сите се факеме про ед контра, ќе биде или нема да биде, за да бидеме околу во играта која се биде, која се вика едноставно екзистенција, која велам за екзистенција каква подразбирам. Екзистенцијата подразбира учество во масата, дечки, играме со собствената држава. Ако ве разбрав добро, сакате да кажете јас... дека НАТО ни се заканува дека ќе ја снема државата и така натаму, ако не влеземе во НАТО?
така? Ако сакаме се заканува НАТО. Не. Не се заканува НАТО. Се заканува историјата. Затоа што со што ќе прекосиме, да кажеме. Јаме четири хеликоптери имаме. Кому? Кому? Да. Кому ќе прекосиме? Ова е многу наивно прашање. Не, јас знам, ама ми интересира вашата перспектива. Кому ќе прекосиме во НАТО, а не можеме да прекосиме надвор НАТО? Предпоставам дека разговарам со писмена личност. Да се разбереме. Ова е последен повик. Сакате да имате држава или неќете да имате држава? Така не постои. Тоа е измислица чиста. Никовски. Надвор думот. Ке умрете во алејата на великаните, ќе ви ставиме... Повикувам уште една пауза. Ве молам, Риджија.